Улицата Широк дол во Штип чека на резултати од неколку геомеханички испитувања на земјините слоеви. Ова е причина поради која градежните работи на оваа улица извесен период се во застој. Реконструкцијата на оваа улица чини 10 милиони денари и парите се со потекло од Светска банка, која во случајот инсистира на процедури, бидејќи целата улица е изградена на растресита земја, објаснуваат од општината. До сега, поради безбедност, направени се неколку геомеханички испитувања и сите се со различни резултати, што е и причина работите да се одложат. Утре ќе има нов состанок од изведувачот, надзорот и претставници на локалната самоуправа Штип во врска со извештајот од анализите на подлогата на оваа улица, објаснија од локалната самоуправа Штип. Дополнително на оваа улица се изведуваа и инфраструктурни зафати, во кои општината инвестираше 4 милиони денари и променета е канализационата и водоводната мрежа. Кога ќе продолжат работите сепак ќе зависи од извештајот, пошто ќе се знае кога и на кој начин ќе продолжат работите.